не ви велам добар ден, зашто знам дека ќе ви биде не добар, туку преубав. Коштана не е само во Врање, туку и овде, сред Скопје, овој пат кај баба Цана. Долги години ги минуваме по кафаните, рестораните, како сакате наречете ги. Велиме, о, ноките да помине, да дојде друга, ќе дојде трета, пета и така годините изминуваат. Денеска, драги мои, по патот на песната, имаме ни прекрасни мајстори кои што долги години се по кафаните, по рестораните на естрадата, долги години се со македонската народна песна. Еве, на моје задоволство, ќе ви ги представам поединечно сите, меѓутоа да кажем, они денеска се дојдени како под една капа, под едно име, а тоа е оркестарот Коштана. Нешто подосна ќе кажеме од каде што името. Прво ќе кажам едно добре дојде на, може да кажам, еден од моите постари другари, пријатели, колеги. Морам вака да те поздравам, нели, другарски, добро ми дојде. Милан Кацарски, најпосле се најдовме на патот на песната. Така е, благодариме за поканата. Едно добро најдовме од нас и денеска сме овдека да ви ја разубавиме оваа емисија со убави песни, со убави инструментални ора. Еве да кажеме, денеска сме во ресторанот Баба Цана, во Скопје сме, овој прекрасен амбиент тука во нашето денешно студио, ќе имаме убави песни, ќе испееме, имаме што да кажеме. Како што е редот, еве денеска во оркестарот Коштана, како што кажав на почетокот, ајде да не ги престоиш колегите, јас си го знам Илми Баки, подосно ќе поразговарам и со него, имам што да кажам и за него, многу познато име, нели, во нашава држава. Ти си редовен член на групата Чардаш, меѓутоа како и да е, прекрасно е кога колега ќе го повикаат, нели, ќе дојде како поечување и така натаму, нели? Другарски да дојде да музицираат заедно, нели? Да не трачариме. Така. Јас вака ќе се поместам сега тука и ќе си го поздравам Зоран Ѓоргиевски. Е, така, Зоран Ѓоргиевски, ние со Зоки се видовме пред месец и пол два некаде отприлика на еден настан многу интересен. Зоки ми остави прекрасен впечаток, токму Коштана ја рецитираше тогаш. Денеска ќе видиме дали ќе имаме време да изрецитираме, нема да имаме време. Они кои што немаат време ќе ве посетат онаму кај што вие настапувате, ќе имаат прилика да те чујат и има што да чујат. Зоки, еве ти благодарам и тебе што возможи и ти како, нели, менаџер на групава, некако не спои со Милан Кацарски, со екипава тука да бидеме денеска тука. Благодарам на поканата.
баш ни беше мило во оваква емисија да настапиме. Мислам, соодветна и на нашиот стил на работа и со нашиот репертуар, бидејќи сме и во етно стил, со етно музика, македонска музика представуваме. Вие одлично ја работите не само македонската народна музика, туку одлични, одлични свирите и чардаши, свирите она анимир музика што ја викаме, нели, па и она музика од немакедонско говорно, нели, подрачје, како и да е. Али пред се сме боемска музика. Така е. Музиката зборува, како што кажав и предходно, нели, она што го сакате, го кажете, го кажувате преку вашите инструменти, и еве да го представиме колегата тука, еве ќе се ќе дојдам тука од вашата страна. Добро ми дојде. Кушевски Зоран. Е, така, Кушевски Зоран, јас си го знам Зоран многу одамна, Зоран кој што долги години е исто на естрадата со македонската музика, со музиката воопшто, а инаку морам да ти кажам дека и твојот син е наш прекрасен млад колега, свири виолина. Е, така. Е, така. Така да ќе има прилика, се надевам дека можеби заедно како тато и син да ве снимам. Ќе ми биде големо задоволство. Така. Добро, ние муабетот ќе си го продолжиме, а сега, мили мои почитувани мои, ќе ве оставам на оркестарот Коштана да отпееме уште нешто убаво македонско народно старо, па се гледаме за кратко време, па ќе си направиме муабет. Уживајте. Чалги, една песна ме раклиска, празник ми е нарушава, денес плачам за младоста, свирете ми чалги.
Čičovo to gradim čele. O Čičovo to gradim čele. Kaži dušo, koja večer čana.
Многу весело ни е денеска тука кај баба Цана, си ги најдов оркестар Коштана. Рековме мајсторишта големи на својот занает, долги години со музиката, долги години искуство. Милан Кацарски, човекот кој што, како што спомнав, мој долгогодишен пријател, нели, се знаеме, стари пријатели, и се знаеме уште од средношколските денови, нели, и сопругата Тања исто така беше дел од онаа екипа, нели, животот не донесе таму кај што сме и стрекни сме тоа што го правиме. Милан, ќе го запрашам јас Зоки, бидејќи Зоки го знам како менаджер, нели, на оркестарот Коштана. Како се најде Милан, неве, да кажеме, оваа комбинација? Јас знам да кажем, после ќе си направам муавет и со Илми. Милан, пред се, не спои музиката. Така. Случајно дојде на една замена со нас. Прво, него му се допадна начинот на работа, овој шо е акустичниот по ресторанчиња, без звучење. Човекот му се воските од целата работа, осети топлина, вика, ова е за мене работа, вика, ти си го се служваш месото, оркестарот. Голем мајстор си, може да си продолжи со нас. Па Бога ми, со овакви мајсторишта тука со вас, човек само може да ужива, да посака, да дојде, нели, да ве слуша. Мислам, еве, како звучите сега пред нашите гледачи на малите екрани, исто звучите и на свирките, оние, дали е тоа ресторан, дали е тоа свадба, дали е крестевка или било што, да, значи секој убав повод што го имаме, нели, Зоки? Така. Јас реков, значи музиката нема граници, постојано тоа го повторувам и и пред се музиката, мислам и месторијата не спори. За големите оние музичари, мајстори на своја занает секогаш има работа и ќе има работа и ќе има место, нели, да се спојат, да направат добар тим. Денеска покажувате еден посебен звук, нели? Милан, ти долги години беше, да кажеме, во оркестри, така што, да кажеме, повеќе се свиреше со инструменти електрични и така натаму, нели, она, така, значи, со бубњеви, да кажеме, со тапани, она, модерна. Така. Би сакал да истакнам дека мене ме фасцинира посебно природниот звук на инструментите и со задоволство ја работам оваа работа, бидејќи се како напред оди технологијата, значи како напредува технологијата, така и некако се посилно се свири. Мене почна тој звук веќе на јачината на звукот да ми пречи како одам во позрели години и овде осетив, значи почувствував, пардон, една топлина на звукот на хармониката, природниот звук на гитарата, на виолината, на контрабасот и мене тоа ме едноставно ме опчини, решив да се посветам на овој стил на работа. Еве, одејќи по патот на песната, ние се повеќе и повеќе ќе го собираме тој звук, природен звук, не секојдневен звук, а толку близок до сите нас и до сите вас, почитувани мои. Ви оставам со оркестар Коштана, а вие уживајте и понатаму. Yeah, so many.
оркестарот Кошта на Штуба не развесели денеска. Уживате, нели? Така е, знам дека уживате. Уживам и јас тука заедно со камерманите таму позади камерите и цела она техничка екипа и сите оние кои што ја правиме по патот на песната. Како што ветив, нели си направивме муабет со оние постарите, реков дека сите се со големо искуство, имаме тука еден млад човек кој што ќе кажете млад човек големо искуство. Не, он има искуство уште од пред самото раѓање, ќе ви кажам зошто, затоа што тој е внук и наследник и ништо полош од неговиот дедо Хилми Баки кој беше еден од легендите на македонската народна музика и чалгија во македонската телевизија. Морам вака да ти кажам секоја чест, му го правиш гордо името на дедо ти, бидејќи сето она што еве го слушна и нашите гледачи пред малите екрани, те слушна и тебе. Чудна жена беше Вера е весна исто на дедо ти, така орото што го слушнаме сега е негово, така да и ме врати малку една носталгија, знаеш, на времето не знам дали сум ти кажувал. Реки, јас тебе те знам, нели, какво ученик во ДМБУЦ Илија Николовски Луј, но ние испити, кога доаѓаш и ти заврши средно музичко училиште, академијата ја почна, меѓутоа не си ја завршил, да ја завршиш, ке те карам, млад се имаш време, меѓутоа 86-та година твојот дедо требаше да замене, ми се чини, во Швајцарија некаде, не знам кај требаше да оди, имаше некој голем настан таму, и ми се јави од продукцијата на македонска телевизија, слушна дека ете синот на Наско Джорлев тогаш, нели, свири виолина и така натаму ме викна и првото искуство ми беше во оркестарот Чалги. Дедот и после тогаш дојде и така натаму, на вистина она што јас таму, јас до ден денес тоа го кажувам, го научив и го нели наследив и така натаму околу чалгиската музика после нели во народниот оркестар, верувам и дека не сега еве да правиме лице, меѓутоа чувствувате дека зборувам од срце и зборувам на вистина многу искрено дека Хилми Баки беше човекот кој што треба и сите оние идни генерации, твои генерации да земат малку повеќе да слушат како се свири чалгиската музика. Како си ми да те прашам прво? Благодариме, фала. Прво да заблагодариме за поканата. Да се многу мило да учествуваме во таква емисија. Што да кажам на чалгиската музика, што таа пораснав уште од мали години. Уште пред раѓање се сонете. Цело семејство се баш знам. Така. Свирењето исто го наследи од дедо ми, благодарен на него исто ме научи он. Восле музичко и така. Сега продолжа со оркестар Коштана, еве имаш мајсторишта кој што на Милан Кацарски научи многу работи од него. Со Зоки, со Васе, со Шот. Да. Со луѓе кои што имаат големо искуство со музиката. Знаеш, обично ќе кажеш кафаната е најголемото училиште, најголемото школо, нели кој што сме го поминале сите, го поминуваме и ќе го поминуваме. Чесно си ја вршиме нашата работа. Навистина секоја чест и на тебе и на сето она што го правите. Ние начнавме околу македонската музика Милан, за малку ќе се префрлам кај Милан. Спомна околу македонската музика преска малку ме закачи. Рече сакаш да ми кажеш нешто. Певе, што сакаш да го споделиме тоа со нашите гледачи? Така. Значи сакам да кажам ова нека биде порака до сите млади да имаме многу примеси од земјите кои што не окружуваат. Не би сакал да го фатат погрешниот пат, туку стварно да се свртат кон корените и кон македонскиот фолклор, затоа што е многу големо богатство, признаено од низ целиот свет. Ова ми е желба, однесувајќи се и на моите деца дома, така ги воспитувам, и на целата младина, пошто работам и како професор, така, многу им зборувам за тоа на децата, да се сепак да се свртат кон нашите корени, затоа што ако не си се цениме самите себе си, не може да очекуваме другите, а не ценат. Така. Желба. Немам што да додадам, ви оставам на оркестарот Коштан.
маму погина. Отдете с нисокаци, некари му беа другари, и его носеа до доти. Дайте му нему вино ракия, ак нека пие да се опие. Ей, мори моме, маој моме, тоа е оној стар мераклија. Ей, мори моме, маој моме, тоа е оној стар чубушлија. Воскоро!
Попие сме во населбата Ново Лисиче, кај мојата стилистка Ленче. Меѓутоа не дојдов ја сеја да се средувам тука. Ајде не зборувам многу, останете со нас, ќе видите зошто сме тука. Ајде, добар ден! Добар ден, добро дојдовте, стигнате. Добри. Добар ден, извинете малце ако ви сметаме. Добро дојдовте. Лени, ајде откриеме зошто сме тука ја денес. Па, зошто Дарко, токму Дарко се еве се казва. Зошто токму Дарко, Дарко... Се стишиш после ќе ми кажеш ти што... Ми изненади Дарко на негова 30 годишна возраст, изрази желба да свири виолина. Так. Јас мислам дека тоа е само шала, но... Како викаш ти дома земал сукалото, шо земал прво, даре? Даска за сечкање, да. Лажица? И даска за сечкање. Лажица и даска за сечкање. Да. И од соба у соба прави... Вика, сакам виолина да свирам. Викам, и дол ми е джорлер. Се приметуваш она желбата за музика кај тебе, ама мајка ти сосема случајно, не знаеш до јајки, тука ми вика, знаеш вика дека даре, почна виолина да сви. А ве викам, не ме забркај. Кого има, па ви 30 вика ги начука се. Леле, викам, стварно, да. Виолина, цела виолина. Има сви. Даре, како желбата? Мислам, еве, да сакам да го споделам тоа со сите оние кои што ете ја пратат патот на песната, кои што не гледат, нели, музичката патрола, е токму за тоа да откриваме некои работи кои што се интересни, сврзани со музиката, така, нели, никогаш не е достан за некои работи да се направат. Никогаш не е достан, јас сум за тоа, Зоки. Кој помал така ми беше, и се уште мислам, најумилен инструмент овона, но мислам дека ми беше недостижен, вика, нема шанси, не можам јас тоа да научам, тешко. И така го ќе слушнев, дали во некоја кафана, ресторан, било каде, звукот, душата ми ја полнеше, некако се чувствував, преувал. И еднаш така, викам, ајде да пробам, зошто да не? И пробав баш 30 години кога имам. Се надевам, ако е вистина, мајка дека што ми кажа дека постојано си ја носил виолината у гепе во кола. Кола, да. Не бе да бориш. Мајките не лажа. Зашто јас ја носам и мојата, тоа значи дека и заедно ќе отсвириме. Иначе планирам, ако ми речеш ја не ја носам, ќе ти ја дадам мојата да отсвириш, да видиме, да се уверат нели нашите гледачи дека наистина тоа го бориш. Си ја носам така, почисто. Јас се надевам дека следниот пат, еве сега и знам, јас ќе ти помогнам да научим и нешто повеќе. Може, пометуваме тоа пред јавност, така ќе направиме и во емисијата, во студио нешто заедно, да видат каде Дарко, кој почнал на 30 години да свири виолина, значи ете желбата му стојала, нема може би можности, нема време, не е важно, не и се, меѓутоа ете желбата стојала и почнал сето тоа да го прави сега и го прави навистина. Сега може би некако Зоки Джорлер, меѓутоа ако земеме од другата страна да размислуваме колкава тежина има тоа, е повеќе од Зоки Джорлер. Така да, секој чест. Почитувани, ова ќе ми биде најкусата одјава на една емисија, зошто задоволството со групата Коштана траеше на вистина долго. Продолжуваме по 7 дена. Останете ми со здравје.